Машина за автоматско одбележување на хоризонталната сообраќајна сигнализација набави јавното претпријатие Комуналец од Кавадарци, со што бележењето на пешачките премини, коловозните ленти и паркинг места ќе се извршува на софистициран начин. Набавено е и ново товарно возило кое ќе помогне во пружењето на услуги. Денеска во посета на ЈП Комуналец беше градоначалникот Митко Јанчев, кој најави дека и во наредниот период ќе пристигнуваат машини и возила за комплетирање на возниот парк. Значи, за прв пат јавното претпријатие Комуналец ќе има дејност за бележење на сигнализација сообраќајна и сигнализација за паркирање во општина Кавадарци. За тоа е набавена машина за автоматско бележење на сообраќајните ленти, која што кошта 20.000 евра. Со тоа веќе комуналното претпријатие за два-три дена ќе отпочне исто таа дејност. Претходното бележење беше на јавно приватно, односно на јавен тендер, сега јавното претпријатие во склоп на општината ќе го извршува тоа и за потребите на претпријатието е набавено уште едно комбинирано возило, кипер со товарен дел, за да можат пофункционално да ги извршуваат своите дејности. И тоа е возило негде околу 30.000 евра, така да она што го најавивме од пред две недели, дека вкупната инвестиција од 350.000 евра за нова механизација, сукцесивно така за две до три недели треба да ни стигне комплетно, за да го екипираме цело претпријатие. Првичната анализа која што ја правевме, а правевме да добиеме пофункционално претпријатие и граѓаните да добијат навремена и поквалитетна услуга. Што значи тоа? Тоа значи да не чекаме за ситни и за банални работи, распишување на тендери и губење на време. Така да знаете, и самото бележење на зебри, на улици, на патишта е од големо значење и за граѓаните и за возачите во безбедноста, така да од тука почнавме со анализа, а нормално за наредната година ќе имаме и целокупна анализа колку тоа ќе значи поевтино или поскапо во делот на одржавање. Јас сум сепак оптимист дека ќе биде поевтино, односно нема да биде поевтино, него граѓаните за иста сума на пари, за иста количина на средства ќе добијат многу поквалитетно и пообемно бележење и функционална средина во општина Кавадарци. Новата машина за одбележување на хоризонталната сигнализација е од големо значење, рече директорот на Комуналец Ѓоко Попицов и најави дека и за управување со истата ќе се изврши еднонеделна обука. Во наредните неколку денови очекуваме обука, луѓе од Србија, значи, истата обука ќе трае околу една недела, посебно за машината за бележење на хоризонтална сообраќајна сигнализација. Станува збор за машина од американско производство, која што е со вредност отприлика околу 1.100.000 денари и истата ќе биде во функција, како што веќе кажа градоначалникот, за бележење на хоризонтална сообраќајна сигнализација. Значи, досега бележењето Комуналец го работеше, да речам, на примитивен начин, од сега па натаму ќе се работи со ова модерна механизација, така да истото работа ќе биде поефикасно и поквалитетно. Следно, значи, во наредните тридесетина дена очекуваме уште три нови возила, кои што ги ветивме на почетокот на годината, така да возниот парк на ЕП Комуналец ќе биде комплетиран, со што комплетно и благовремено ќе одговори на новите дејности дадени од Советот на општина Кавадарци.